Граѓанската иницијатива Аваја во изминатите 15 дена активно беше вклучена на терен за да го слушне гласот на ромскиот народ во 14 општини и собираше поддршка од ромската заедница во однос на манифестот со трите приоритетни барања на ромската заедница. За 8 денови теренска работа се собра поддршка од 10.322 потписи.